Волонтерите од Црвениот крст на заедничко креативно дружење со штитениците од нивниот центар. Претстојниот празник Велигден беше мотив за реализацијата на денешната креативна работилница. Од Црвениот крст велат дека веќе неколку години соработуваат со дневниот центар и реализираат ваков вид на активности. Оваа работилница ја спроведуваме веќе повеќе години. Ова е седма година како изработуваме работилницата. Во соработка со Комерцијална банка, они ни ги финансираат активностите. И изработените јајца утре ќе се продаваат на културната манифестација во Младински парк, наречена Велигденско јајце, од 11 часот. Работилниците се одлична можност за поттикнување на креативноста кај штитениците од дневниот центар. Покрај Велигденска, Црвениот крст спроведува сличен вид активности во неколку наврати во годината. Волонтерите велат дека поминатите мигови во дневниот центар се исполнети со ведрина и позитивна енергија. Дружењето со децата е неописливо, имаме повеќе работилници во годината, како што се Ден на пролетта, 1 април, изработуваме различни маски, поседуваме цвеќиња, еве денеска изработуваме велигденски јајца. Тие сакаат да се дружат, да изработуваат, креативни, иновативни се. Како вие ги доживувате? Па ние супер ги доживуваме. Убаво ни е кога идеме тука да работиме со нив. Имаме више воспоставена комуникација. На почетокот малку е покомплицирано додека се спријателат со новите деца, но после немаме проблеми, продолжуваат да си соработуваат со нив и не прават никаков проблем. Од Црвениот крст и Дневниот центар очекуваат успешна соработка и во претстојниот период.